4,5 метри кубни буково огревно дрво биле пронајдени во товарно возило управувано од 45-годишен жител на Лакавица. Тој не поседувал документи за дрвата, поради што е приведен во полициската станица во Гостивар. Возилото и дрвата со потврда биле одземени и предадени се на шумската полиција, а приведениот ќе се соочи со соодветен поднесок. Од секторот за внатрешни работи Тетово информираат и за пронајден гасен пиштол Екол специјал во возило Фиат Пунто со гостиварски регистарски таблици. Возилото било запрено во непосредна близина на основното училиште Сами Фрашери во Пирок, во кое се наоѓале тројца малолетници од Градец на возраст од 15 години. Тие биле приведени во полициското одделение Камењане на разговор, а пиштолот им бил одземен. Тројцата малолетници се пуштени дома и им се изготвени два поднесока по Законот за безбедност на патишта и еден по Законот за оружје. 59-годишен гостиварец бил удрен од непознато возило на улицата Бањешница во истоимената гостиварска населба. Тој бил пренесен во гостиварската болница и по укажаната лекарска помош пуштен е на домашно лекување. Извршен е увид и се превземаат мерки за пронаоѓање на возилото и идентификување на возачот. Од полицијата информираат и за сообраќајна несреќа на автопатот Тетово – Гостивар во близина на клучката за Камењане. 35-годишен гостиварец со своето возило Сеат Толедо удрил и усмртил куче бездомник. Повредени нема, а материјалната штета се проценува на 10.000 денари.